По 40 години ќе се сретнат некогашните акцијаши кои градеа пат на Плачковица, зборното место им е некогашното детско одмаралиште. И ќе направиме едно пригодно одбележување на 40 години од почнување на акцијата. Секако, тоа ќе биде на еден така бригадирски, скромен начин, како што знае и тогаш и сега тие бригадири да се понесуваат. Видување на сите тие стари акцијаши кои се биле тука, потсеќање на настаните кои се случувале. Изградбата на патот кон Плачковица започна во 1975 година, благодарение на ентузијазмот на неколкумина штипјани, но прерасна во една од најголемите сојузни работни акции на тогашна Југославија. Отприлика почетно почнавме со некаде околу, заедно со пионерските водови, некаде околу 130 бригадири. А понатаму во 76-та, аналогно на тоа како републичката акција прерасна во сојузна, дојдоа бригадири од сите краеви на поранешна Југославија. Акцијата траеше 3 години, а се работеше максимално посветено и одговорно. Работеа на уредување на населбата, бидејќи немавме населба во тој период и точно населбата беше во бунгаловите на Туртел на 1606 метра надморска висина. Работевме на земјени работи, ископ и правење на трасата, така да претежно имавме многу големи работни активности. Резултат на таа работна акција е изграден пат во должина од 43 километри, многу стекнати пријателства, другарувања и склучени бракови. Оттука, некогашните акцијаши со носталгија се сеќаваат на тие времиња, но и со надеж дека таа пракса може да се продолжи. Еве начин како и на ова денешна младина, која подолго време не е ангажирана, да ѝ покажеме дека активностите треба да продолжат и у наредниот период, секако во некоја поизменета форма. По патот на младоста, како што е наречен единствениот пат кон Плачковица од штипска страна, некогашните акцијаши ќе тргнат во недела. Превозот им е обезбеден, а тие треба само да се појават во 9 часот пред новата пошта во Штип.